би сакал да ја најавам Серафина Фанта Узо да го отвори овој спортски настан. Добро вечер на сите гости и учесници на првото издание на фестивалот во срцето на Кожуф. Ви се благодарам што дојдовте и што не поддржавте во овој настан. Да ги поздравам и нашите спонзори кои исто така придонесува за овој настан.